Иако е една од најстарите и најголеми светски агенции за изнајмување возила, Hertz не успеа да го издржи ударот на коронавирусот и оди под стечај. Компанијата со седиште во Флорида сега ја очекува реорганизација со цел да се обезбеди поцврста финансиска структура која најдобро ќе ја позиционира за иднината. Со стечајот ќе бидат опфатени американските и канадските филијали на Hertz, како и нејзините подружници Долар, Трифти и Firefly. За време на постапката тие ќе продолжат со работа, за што се обезбедени повеќе од милијарда долари. Иако оваа сума е значително висока, сепак ни одалеку не може да ги подмири долговите на компанијата, кои се искачија над 24 милијарди долари. Колку за споредба, Hertz ланската година ја заврши со приход од 10 милијарди долари и имот во вредност од 26 милијарди. Компанијата располага со околу 550.000 возила, за кои должи 13 милијарди долари. За жал, најголем дел од цената ќе ја платат вработените. Се очекува нивниот број да се намали за 20.000, што е половина од глобалната работна сила на Hertz.